ја изнудува Мијајловиќ. Одличен пресинг, одличен притисок на Игор Мијајловиќ. 6-5, води Кожух и има топка. Мијајловиќ. Божовиќ, Мијајловиќ. Пековиќ. Гоцевски. Мијајловиќ нема позиција за три. Мијајловиќ за Гоцевски. Гоцевски има добар шут, но се решава да спушти кон Божовиќ. Божовиќ успешен во претходните два и во овој обид. Штета што промашува. Одлично се избори за позиција. Сега ја сопира контрата Владимир Филиповиќ со неговата прва лична на овој натпревар. Тој дојде од Лирија во редовите на Кожух, две години игра во тимот од Гевгелија. Оваа екипа на Кожух е претежно од кошаркари кои што во 2012-тата дојдоа во Гевгелија и две сезони се заедно, добро се познаваат, претходно дел од нив како соперници во македонската кошарка, потоа и се разбира како соиграчи. Втора украдена топка, Божовиќ. Божовиќ забива во првиот атрактивен обид. Успешен. 6 поени за него, најдобриот поединец досега, 8 за Кожух плюс 3. Џонс. Спушта за Киеза, кој што ќе игра еден на еден. Стигнува Гоцевски да покрие, одлично трапиран во аголот. Киеза нема каде, мораше да вади надвор. Џонс и тој ќе мора да вади изнуден шут. На истекот на нападот погодува Блерим Мазреку, втора тројка за Приштина, 8 спрема 8. 5 поени за Мазреку. Гоцевски. Пековиќ. Пековиќ, добро исконтролира оваа топка. Пековиќ. Пековиќ, тој за три, прв обид за Кожух, има тројка. 11 спрема 8, три тројки, две за гостите, една за домаќините. Првиот обид успешен од зад 6,75 за нашата екипа. Плюс 3. Први поени за Пековиќ. Киеза. Џонс. Џонс оди до крај, Џонс од табла промашува, Божовиќ скок, брза е оваа транзиција, меѓутоа Мијајловиќ има проблеми, Филиповиќ, Пековиќ, нема шут за три, ќе вади надвор. Еве шут од Гоцевски, има добра рака, нема тројка. Но скок за Филиповиќ. Останува 11-8, Мијајловиќ. Сѐ уште Мијајловиќ ќе оди до крај, не. Мијајловиќ за Филиповиќ, Филиповиќ нема шут за три, нема ниту за два, затоа за три Мијајловиќ промашува, Божовиќ се бори. Мазреку со дефанзивен скок ја решава оваа ситуација, топка за Приштина. Џонс за два, Џонс непрецизен, излезе топката од обрачот, меѓутоа одлично корегира Киеза. Ауримас Киеза, литванецот во составот на Сигал. Филиповиќ. Филиповиќ. Пековиќ. Филиповиќ. Божовиќ форсиран на стартот на мечот. Божовиќ. Нема лична, има поени. Осум за него. 13-10. Џонс. Обид ова за три и во третиот обид. Трет пат прецизни гостите. Антабија Уолер, еден од американците кои што претставуваат цела колонија во екипата на Сигал од Приштина. Скоро половина состав. Лична во напад, Божовиќ. Некоректен блок. Фал во напад, судиската тројка, Јокиќ, Пољеншиќ и Калуџеровиќ, сите тројца од Црна Гора. Владимир Макревски, доскорешниот комесар за натпреварување на Првата лига, е делегат на оваа средба. Еве го тој момент уште еднаш. Џонс. Уолер. Мазреку. Мазреку. Има лична. Велат судиите. Кого? Со број 6 направил фаул американецот во составот на Кожух, Ли Остин Дуфол. Еве ги првите слободни фрлања. прецизен во вториот обид. Блерим Мазреку играше во Печ во претходната сезона, 206 сантиметри има, роден 81-та. Мијајловиќ. Штериов е во игра. Обид за три, прецизен е Пековиќ, втора тројка за него. 6 поени за Пековиќ, 16 за Кожух, 14 имаат гостите. Киеза, Мазреку, фаулиран. Со број 12 прави фаул Штериов, прв на овој натпревар. Оди повторно на линијата за слободни. Кошаркарот на Приштина, кој што пред малку имаше половичен учинок. Игра на позициите 4. Втор по височина во овој состав на Приштина е Мазреку. Киеза се бори Штериов, па Филиповиќ враќа во поле за на крајот Дуфолт да ја освои топката. Филиповиќ, фаулиран Филиповиќ од Волер, Антабио Волер. Само втора лична во 6,5 минути игра за Приштина. Мијајловиќ, Филиповиќ. Фаулиран е, ќе има две слободни, трета лична ќе биде ова за гостите. Со број 10, втора за Волер. Во игра влегува со број 11 Дардан Бериша во составот на гостинската екипа. А Владимир Филиповиќ оди на линијата за слободни. Дојде пред две сезони од тимот на Лилија, 196 сантиметри, роден 85-та Филиповиќ. Играше во Работнички, дојде во Македонија, во Градски парк, во нашата кошарка. 18-15, плюс 3 за Кожух. Џонс има проблеми со преносот на топката. Филиповиќ е пред него. Киеза се отвора, добива топка. Бериша, па Џонс повторно. Џонс за два, мораше да шутира и погодува, и нуди шутот од дистанца и од полудистанца на гостинските кошаркари. Мијајловиќ, Мијајловиќ, Дуфолт за три, има тројка. Трета за Кожух, прва за американецот, две постигна Пековиќ, 21-17. Страшен притисок на домашната екипа, желни се да дојдат до триумф во ова седмо коло. Куманово е на врвот на табелата, Приштина и Сигал и Кожух имаат идентичен скор по четири победи и два пораза. Лична има од Штериов, втора во борба за позиција. Две слободни, веќе 6 за Блерим Мазреку, 2 од 4. Сигурно ќе биде најмалку 50, а можеби и полош процентот на реализација. И овој пат 3 од 6. Вкупно 7 поени. 21 спрема 18. Дуфолт, па Мијајловиќ, Филиповиќ. Дуфолт во аголот, затворен, вади кон Мијајловиќ, Пековиќ е слободен, нема шут за три, одлично. на спротивната страна, четврта тројка во четири обида, Дардан Бериша прв пат прецизен во својот прв обид. 21-21. Пековиќ, па Мијајловиќ, во пик со Штериов. Бериша. Има простор за шут. Адеми, непрецизен. Нема скок за гостите. Ја собраа топката Штериов и Мијајловиќ. Ова е контра, 3 на 2. Филиповиќ, фаулиран. Две слободни, лична од Џонс. Со нозете, со стапалата го собра Филиповиќ. Двојна замена. Чабадак, Чехун Чабадак форсира двојни замени од стартот на овој натпревар. Со број 12 во игра влегува Мухамед Хасани. И со број 8 во игра е Албан Весели. Филиповиќ е прецизен. Поен предност за Кожух. Минута и 21 до крајот на првата четвртина од овој натпревар, првите 10 минути, првиот период, промашува 1 од 2 за Филиповиќ. 22-21, поен предност за домаќините. Мираковски во игра. Божовиќ се бори со Мазреку. На помош доаѓа Филиповиќ. Мазреку се излекува на спротивната страна и погодува со број 8 Весели. 22-23, води Сигал Приштина. Дуел Кожух Сигал, седмо коло, БИБЛ Лига. Мираковски. Филиповиќ, нов обид за три, овој пат дефолт преку обрачот, непрецизно, изнудено, избрзано. Има кош и лична грешка. Многу спретно, многу умешно. Плюс 3, ова е највисокото водство за Приштина на 37, нешто повеќе од 37 секунди за игра во првата четвртина. Три поена на овој напад, плюс 4, 22-26. Мираковски. Дефолт. Филиповиќ. Има лична. Фаулиран со број 7, Пенов. Две слободни. Исполнет е бонусот. По две лични за Џонс и за Уолер, двајцата американци во составот на Сигал. Еве ја првата за некој од другите кошаркари, со број 14 Кезел Уесон, и тој е американец. Тоа е тројката која што ја носи играта на Сигал Приштина, тројката која што беше кобна за екипата на Куманово на стартот на сезоната во оние воведни натпревари во Балканското кошаркарско првенство. 24-26, намалена е предноста на само два на гостите. Ќе имаат напад со еден шут, можат до крај да ја држат топката. Киеза, па Бериша. Киеза за три, прв обид негов промашува, но стигнува до топката. Киеза прави чекори, да, прави чекори. 5 секунди за Кожух. Во преголема желба да го претрча својот противник што беше пред него, Киеза прави чекори, трета загубена топка за Приштина. 5 секунди се сосема доволни да се организира еден шут, да видиме дали Мираковски ќе успее во тоа. Мираковски, Мираковски ќе оди сам до крај, Мираковски, Мираковски за три, нема тројка. Завршува првиот период со два негатива за Кожух, 24 спрема 20. Со слика сме во спортската сала 26 април во Гевгелија, плюс 2 за екипата на Сигал Приштина во дуелот од седмата рунда во Балканското кошаркарско првенство против Кожув. Напад за домаќините, финалистот во македонската кошарка минатата сезона, Дуфолт за два прецизен, 5 поени постигна и една тројка Дуфолт во првиот период. Божовиќ има Во првите 10 минути клупата е разликата меѓу овие две екипи, подолга, барем според првиот впечаток, е клупата на гостинската екипа. Промашуваат со број 11 Бериша, потоа и Уесен по офанзивниот скок, но затоа Божовиќ го пробива рекетот. Одлична асистенција, одлично додавање реализира Божовиќ за 10 поени, првиот со двоцифрен учинок на овој натпревар. 6 поени за Дардан Бериша, 8 за Мазреку. Тоа се двајцата најефикасни кај гостинската екипа по првите 10 минути. Уесен прави лична во напад. Втора. Тројцата американци интересно имаат по две лични. И Џонс, и Волер, и Уесен. Број 5, 10 и 14. Мираковски. Дојде од екипата на Работнички, Мираковски по долгата пауза поради повредата на коленото, еве го се враќа на терените. Божовиќ губи топка. За момент успеа да ја задржи во посед, за на крајот да ја загуби. Бериша. Хасани, Бериша. Води Кожув со серија 4-0. Бериша. Одлично затворен. Волер доби топка, мора да вади надвор затоа што имаше проблеми во одржувањето на поседот, сепак успеа да додаде и да асистира за Ругова, кој што постигнува тројка, промашува Мираковски отворена позиција. Хасани. Одлично прави блок Ругова против двајца Хасани, изблокиран, односно промашува во тешкиот дуел со двајцата високи кошаркари на Кожув, но поправа од втора Ругова, 5 поени за него во серија и плюс 3 е ова за Сигал. Има лична сега од Ругова. Фисник Ругова со број 7. 209 сантиметри, тој е највисокиот кошаркар кај гостите. 208 Штерев Александар кај домаќините. Дуфолт вади за Пенов. Овој за Караџовски. Караџовски за два, нема кош. Има скок за Божовиќ. Одличен е во првото полувреме Божовиќ. Караџовски за три, има тројка за Димитар Караџовски. Изедначување 31-31. Први поени за Караџовски. Главното напаѓачко оружје на екипата од Гевгелија. Хасани. Волер, избиена му е топката. Мираковски присутен, присебен. Фаулира Хасани. Караџовски, капитенот на домаќините. Божовиќ. Се отвора Пенов, добива топка. Дефолт, Караџовски. За Пенов, нема шут за три, одлично, за Божовиќ. И двајцата центри на Приштина исфрлени од игра. Прво Ругова, потоа и Волер. Стара школа. Стамен кошаркар Божовиќ. На многу искуство успеа да ги извлече претходните поени, а сега и Ругова повторно од втора поправа под кошот на Кожув. 33-33. 12 поени за Божовиќ, 7 за Ругова. Сите 7 за Ругова во втората четвртина. Промашува сега Пенов за три. Освоена е топката од гостите. Лична на Мираковски, затоа што имаше ситуација 3 на 2 гостинската екипа. Мудар прекршок, мудра лична грешка, односно на Мираковски. Прекршок е повреда на правилата без контакт со противнички кошаркар, чекори, двојно водење и слично, а грешка е повреда на правилата со контакт или она техничка. Непопуларна кај кошаркарите. Уолер, Џонс. Џонс против Пековиќ. Џонс не може око да отвори на стартот на овој натпревар. Од плеймекерите на Кожув промашува Бериша. Мијајловиќ, Божовиќ, Пековиќ. Одлична топка по челната линија, штета, промашува Пековиќ, Уолер, лична Караџовски. Штета, имаше одлична ситуација Пековиќ пред малку да го постигне својот осми поен. Останува на 2 од 2 во ударите за три поени и 1 од 2 во ударите за два. Добра е оваа реализација на Пековиќ. Уолер против Божовиќ, фаулира центарот на Кожув. За Божовиќ ова е втора лична, по две имаат Филиповиќ и Штериов, кои што се на клупата. Ево Штериов во игра, ротира Маријан Србиновски со она што го има на располагање на центарските позиции. Тука затајува екипата на Кожув на стартот на овој натпревар во дефанзивата. Многу офанзивни скокови за гостите. Дури пет. И повторно прецизно од дистанца со број 11 Бериша ја погодува својата втора тројка во вториот обид. Имаат 5 од 7 во ударите за три гостинските кошаркари. Пековиќ. Дуфол за Мијајловиќ. Мијајловиќ. Мијајловиќ до крај, непрецизен. Штериов не успеа да прифати. Џонс. Џонс. Џонс прецизен. 2 плюс 1. Кошот важи, лична со број 6. Дефолт во американскиот дуел. Добро е што помина само со лична грешка, влечеше одзади. Тајм-аут е ова за Кожув. Ќе го чуеме Маријан Србиновски. Што сакате ви одбраната да играте? Слушај вамо, играме, продолжаваме во човек, man to man defense. Кај Кромиче доле удвајаме. Али максимално, не као девојчиња. Агресивно, да не може овој skip pass. Значи, кога ќе слушнеш, еј, tell, close the middle. Значи, затвори средина овде, не може лесно излага пасот, бе. Многу лесно излага пасот, затоа се сами. Значи, напад, еј, полека, напад, напад. Играмо тројку за Мичо. Значи, три за Мичо. Мичо, мало брже креќи се. Чекај блокаду, овде излази. Мичо, дајте да одбраниме нешто, е. Спушти се, Мичо. Главно забелешки за дефанзивата, Кромиче, ако не ви е јасно, е Александар Штериов со број 12. 33-38, овие пет негатива Србиновски ги бара во премеката дефанзива. Многу лесно skip пасови преку зоната, преку рацете додавања кои што потоа се казнуваат, многу лесно сами излегуваат на позиција пред се за шут гостинските кошаркари. Џонс во оваа ситуација да ги постигне првите поени на овој меч од линијата за слободни, го прави тоа со оние два, вкупно три за него, 39 спрема 33. Караџовски. Дуфол, Мијајловиќ. Штериов. Мијајловиќ. Караџовски. Пековиќ. Пековиќ за три. Нема трета тројка, останува на 2 од 3. Бериша. Бериша, додавање за Уолер. Уолер казнува. 33-41, првата чувствителна предност за гостинската екипа. Плюс 8. Мијајловиќ. Мијајловиќ, добро ова додавање. Проблеми за Пековиќ, нема лична, краде Уолер, Уолер нема поени, но Киеза е тука да поправи. За три, Бериша, непрецизен. Предно време беше и тој да промаши. Пековиќ. Мијајловиќ. Мијајловиќ. Брзе Се раце на Џонс. Мијајловиќ оди до крај, Мијајловиќ прецизен. 35-41. Конечно и она најдоброто од Игор Мијајловиќ. Експлозивен прв чекор, страшна брзина има плеймейкерот на Кожув. Џонс, Уолер, добива топка, Штериов е залепен за него. Му помага Дюфолд, повторноски пас преку зона, Бериша прави фаул во напад. Уолер во аут на клупата, во игра влегува, се враќа Блерим Мазреку. Филиповиќ. Мијајловиќ. Штериов, Мијајловиќ. Пековиќ. Мијајловиќ. Бара игра пик-н-рол со Штериов, го прави тоа, одлично додавање, нема каде, не смее да води Штериов, ќе ја загуби топката. Филиповиќ излекува за два, непрецизен, но стигнува до топката среќно. Застана, почувствува каде ќе оди неговиот шут, од обрачот директно се врати во неговите раце баскетот. Мијајловиќ сега пробива, Мијајловиќ на спротивната страна промашува. Штериов е фаулиран. Од кого? Со број 15, лична грешка на Блерим Мазреку. Прва. Две слободни за Штериов. Бонусот го имаат исполнето и двете екипи. 2:20 до крајот на првото полувреме. Прецизен е Штериов во првиот обид, еве го тренерот на гостите, Чејхун Чабадак. Втор пат прецизен Штериов, солидна е реализацијата на Кожув од линијата за слободни. Сега притискаат во зонски пресинг домаќините, украдена топка. Посет за Кожув, Мијајловиќ, Пековиќ за три, нема тројка. Џонс. Џонс. Бериша. Киеза. Еден на еден со Дюфолд. Киеза веднаш фаулиран. Санкционираат се судиите. Игра со двете раце на телото на противникот. Не смее да го прави тоа дефанзивецот. Уште еднаш. Па, борба за позиција, машка игра, која што се вика кошарка. Но добро, 37-41, 1:50 до крајот на првото полувреме. Што сакаше сега да направи Киеза? И уште еднаш од табла, неверојатно, топката не го допре обрачот. Мислам дека играта не смееше да продолжи. Стигнуваат до посет гостите, Бериша ја постигнува својата трета тројка. Филиповиќ. Мијајловиќ. Филиповиќ, и тој за три, нема тројка. Скок за Уолер. Џонс. Уолер за два. Но серија од 5-0 е ова. Тајм-аут, нов тајм-аут за Кожув, за Србиновски. Го бара Божовиќ, кој што ќе влезе во игра. 37-46. Повторно оди оваа предност на плюс 9. play man to man, we play one. Добро, да ви кажам, што може да одбраниме нешто до пера, фатиме некоја. Ајде да му ема мајка, да му ема. Собирајте. Ништо, добро. Тоа е ова, две топ. Ова е два посета, е. Ни треба сега да издржиме минута и 20, ало. Гледајте, Игоре, ти без глупи фал, ти без глупи фал. Слушај вамо. Напад, други напад. Ако иде пик, идемо, напад са пиком, зови, зови два. Миге да игра први пик. Ало, ти да играш први пик. Ако не, да спуштимо за Божу од петица. Ајде! Божовиќ сега нема да биде првата опција, меѓутоа ќе биде резервна варијанта со оглед на одличната реализација што имаше и 12-те поени кои што ги постигна во досегашните минути што ги помина на паркетот. 1:22 до крајот на првото полувреме, напад за Кожух. Мијајловиќ. Пековиќ. Мијајловиќ. Пековиќ. Мијајловиќ, лична грешка, да, играше со рака. Едмонд Аземи, капитенот на гостите, кога веќе избега Мијајловиќ. Но ќе има две слободни. Замена кај домакините, двојна, Штериов и Дуфолт на клупата, во игра Гоцевски и Божовиќ. Мијајловиќ на линијата за слободни, непрецизен во првиот обид, останува плюс 9 за гостите. И два пати промашува Мијајловиќ. Хасани. Долга топка, немаше кој да пресече. Аземи, па Хасани. Последна минута од првото полувреме. Хасани против Мијајловиќ. Хасани не оди до крај, вади надвор за три, Бериша осоколен од претходните прецизни удари на истекот на нападот. Четврта тројка е ова за него. 12 поени. 37-49, плюс 12 за гостите. Пековиќ, Мијајловиќ, Гоцевски, Филиповиќ, Филиповиќ, Мијајловиќ. Мора да шутира, последна секунда, нема лична, топка за Приштина, шанса да порасне оваа предност. Го прави тоа Аземи, постигнува поени, 37-51, плюс 14, серија од 5-0 повторно на Сигал, сега и загубена топка, Мијајловиќ фрла во празно. Бара тајм-аут, гостите имаат нешто помалку од 3 секунди за игра, на официјалниот семафор стои 2:47. 37-51. Alban, gel. Alban, get Keja. Get Keja. Waller, Waller, get Edo. Waller, get Edo. Now, buradan topu şey çıkarsın. Muki take the ball out. Okay, Muki take the ball out. Now, Blerim is here. Okay, Blerim is here. Dardan is here. Okay. Waller is here. Kim kaldı? Alban. Alban is here in corner. In his corner. Okay. Dardan, set this screen for Waller. Waller, you run like this. Muki, watch Waller. Blerim, set back screen for Dardan. Dardan, you run like this. Alban, show yourself also. Okay, here. Hadi, let's go. Заврши тајм-аутот, напад за Приштина, 3 секунди, нешто помалку од 3 секунди за игра. Дали ќе успеат да реализираат гостите, истече времето, истече времето за напад, истече времето за првото полувреме. Крај на првите 20 минути На првите две четвртини од дуелот меѓу Кожув и Сигал Приштина, 37-51, со фуриозни последни 3 минути, со онаа серија последна од 5-0, во неколку наврати има идентичен скор. Гостите, пред се со овие четири тројки на Дардан Бериша, стигнаа до оваа предност од 14, многу летаргично во дефанзивата. Кошаркарите на Маријан Србиновски на сите три тајм-аути кои што ги побара во првото полувреме, бараше корекција во одбраната, не успеа да го дадат она што го бараше од нив неговите кошаркари. Ќе видиме по овие добре дојдени 15 минути пауза колку ќе успеат да се рефрешираат, да се ревитализираат во поглед на поените. Со 12 Божовиќ Слободан со добар учинок, 6 од 7 од поле, 86% реализација, најдобриот поединец кај Кожув, 8 поени има Миладин Пековиќ, две тројки, Остин Ли Дефолт има 5 поени, од кои една тројка. Кај гостите 15 поени нанижа Дардан Бериша, учинокот за три е 4 од 5, имаше еден прецизен удар од поле, едно слободно и 8 поени Блерим Мадзреку. Пауза од 15-тина минути, па се враќаме во салата 26 април во Гевгелија. Кожув Сигал, седмо коло, Бибел Лига. Добивав, губев и плачев и љубев зад мене години. Во гради мирис од багреми чувам, во љубов родени. Еднаш ме кинат, друг пат ме галат со цветот бели гроздови. Па од нив вино на усниве носам со лузни и бакнежи. Солза по солза ќе направи море, чекор по чекор ќе отвори пат. Па кревам рака до небото горе, што љубев дур бев млад. Солза по солза ќе направи море, чекор по чекор ќе отвори пат. Па кревам рака до небото горе, што љубев дур бев млад. Денот со зора се буди, светлина окото бара да најде, можеби некој ми суди што живот, љубов цел давам, дур сонце ми зајде. Солза по солза ќе направи море, чекор по чекор ќе отвори пат. Па кревам рака до небото горе, што љубев дур бев млад. Солза по солза ќе направи море, чекор по чекор ќе отвори пат. Па кревам рака до небото горе, што љубев дур бев млад. Малечка свеќа со мирис на среќа загради светлина. Трепери нежно и магија чува, па гори и не догорува. Солза по солза ќе направи море, чекор по чекор ќе отвори пат. Па кревам чаша до небото горе, што љубев дур бев млад. Солза по солза ќе направи море, чекор по чекор ќе отвори пат. Па кревам чаша до небото горе, што љубев убиство старо од три децении. So how does the dead guy call 911? Ќе му го открие на тимот на егоцентричниот богаташ со гениален архитектонски изум. Истрага на местото на злосторството, Њу Јорк. Меѓу љубовта и уцената? My parents are making me choose between money and you. Најдобро е кога не ги разбираш правилата на играта. Бубалици. Зашто сепак сега е полифон инструмент и не е туку така лесно на 16 години, бам. А како се фаќа полифонија, со отворен прозор? Со три отворени прозори, со промаја. Не можам, имам полифонија, не можам да дојдам. Ме утепа полифонија. Ме утепа полифонија. Кога рече дека немам дечки, дел вака, како женски што се видат нови кондури, експрес лонец. Quelque chose of discrepance. Je suis compétent de chez les Сакам да речам, тој само магаре, од волкот гајле немат. Шаби дубаб, дубаб, дубаб. Врне, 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 право ме влече дал. Врне. Пресметката што тежи 11 европски титули, Милан Ајакс, ексклузивно на Македонска телевизија. Осмиот меѓусебен дуел директно ќе реши кој покрај Барселона од групата Х ќе се пласира во осминафиналето на Лигата на шампионите. Во предност се росонерите, на кои што поради бодот повеќе им одговара и нерешено. Традицијата е на страната на миланезите, кои што имаат по три победи и реми. Ајакс пак славеше само еднаш, и тоа пред две години, во меч без значење на Сан Сиро. Милан Ајакс директно на МРТ1, среда во 20:45. Преносот од УЕФА Champions League во среда ви го овозможија Уникредит и PlayStation. Спонзори на УЕФА Champions League. Европска пролет е желба на фудбалерите на Динамо Киев и на Рапид Виена во пресрет на завршното коло од групата Г. Украинците кои што 2009 играа во полуфиналето со бод на домашен терен ќе му се придружат на Генк во шеснаестинафиналето. За прв пат да ја минат групната фаза во УЕФА Европа лигата, на австриците им е потребен триумф. Во единствениот меѓусебен дуел и тоа сезонава на Ернст Хапел беше 2-2. Динамо Киев, Рапид Виена, директно на МРТ1, в четврток во 21 часот и 5 минути. Спремни ли сте за новата сезона во Пониква? Снежната убавица оваа година ви нуди нови изненадувања. Комплетно уредени ски патеки, сноуборд парк, ратрак и моторна санка, ноќно скијање и топови за вештачки снег. Бисерот на осоговијата ве очекува. Јас сум доктор Лидија Ристовска, специјалист по интерна медицина, сопруга и мајка на четири деца. Секој од нас има право да ги бира одговорностите во својот живот. Јас ги избрав трите заедно. Мојата професија бара огромен труд и енергија и оддава впечаток дека не останува време за ништо друго, најмалку за семејство, што не е точно. Да се биде доктор, посветена сопруга и мајка, е навистина одговорност и вистинска доблест за една жена. Моето семејство ми дава сила за справување со предизвиците кои ги носи животот, работните обврски и претставува моја најголема радост. Ниеден успех не е потполн ако немаме со кого да го споделиме. Денес знам дека највредното во мојот живот е моето семејство и горда сум на одлуката да основаме многодетно семејство. Јас го направив вистинскиот избор. Направете го и вие. Семејството и децата се нашето најголемо богатство. Сите ние сме позитивни. Во пристапот кон луѓето кои живеат со ХИВ. Како се однесуваме и размислуваме. Знаеме дека денес лицата со ХИВ можат да живеат нормален живот. Доколку редовно ја примаат својата терапија. Која значително ги намалува шансите вирусот да биде пренесен на други лица. и може да станат родители на здрави деца. Да останеме информирани, за да дојдеме до нула нови инфекции, нула смртни случаи, нула предрасуди. Да дојдеме до нула. Поголема инвестиција во истражување и развој, мора да имам најдобар производ. Се зголемува продажбата, ќе воведам трета смена. Ќе вложам уште 20.000 долари во маркетинг. Опа, добивка од 35.000 долари. Сега продавај. Со повеќе практична настава и најдобрите светски програми и книги го поттикнуваме претприемничкото размислување за да бидеме конкурентни во светот и да оствариме подобра иднина за себе. Дај си рака. Штом завршиме, одма правиме фирма. Образованието е највредната инвестиција. Стартот на второто полувреме меѓу Кожув и Сигал Приштина, дуел од седмата рунда во Балканското кошаркарско натпреварување, БИБЛ лигата, која што оваа година прв пат се игра во формат раунд робин рунда, секој против секого по два пати, дома и на гости. Со оглед на тоа дека имаше многу откажувања пред стартот на оваа сезона, натпреварување во кое што Македонија има еден трофеј, Фен Индустри триумфира пред две сезони и го освои првиот пехар во машката меѓународна кошаркарска конкуренција за Македонија. Без разлика што ова натпреварување е на далеку понизок квалитет, да речеме, од Јадранската лига или од некои други регионални натпреварувања или од оние под капата на УЛЕП, сепак пехарот си е пехар и се брои. Оваа сезона Кожув и Куманово ја бранат честа на македонската кошарка. Куманово е на врвот во досегашните натпревари, Кожув и Приштина по два пораза и по четири победи во претходните шест одиграни натпревари. Еве ги сега меѓу себе во пресметка во која што по 20 минути игра Приштина води со 51-37, неочекувано големо водство. Одлична реализација на гостите, 8 од 11 во ударите за три. Четири тројки во пет обиди постигна Дардан Бериша и нанижа 15 поени. Тој е најдобриот стрелец во досегашниот текот на натпреварот. 12 на спротивната страна има Слободан Божовиќ, кој што главно, со оглед на тоа дека е центар, своите поени ги постигнува од внатрешните позиции. Скок играта на Приштина функционира подобро на овој натпревар, седум офанзивни скокови, 14 дефанзивни, 21. Овие седум офанзивни не се многу, но се двојно повеќе скоро, двојно повеќе од оние четири на Кожув. И седум дефанзивни, вкупно 11 скокови. И ова е доволна илустрација за резултатот кој што го гледаме на семафорот. Четири украдени топки за домаќините, четири имаат и гостите. Осум загубени има гостинската екипа, шест има домашната. Вкупно тимски асистенции шест за домаќините, дури 10 за гостите, и во оваа категорија се подобри кошаркарите на Сигал Приштина. Мираковски почнува во второто полувреме на плејмејкерската позиција. Дуфолт со него е во игра, Караџовски, Пековиќ и Божовиќ, измешана петорка на Маријан Србиновски. Караџовски. Сѐ уште Караџовски, Мираковски за три, оди добро. Излезе топката од обрачот. Во ударите за три во првото полувреме, 4 од 13. Домаќините, две од тие четири тројки постигна Пековиќ. Нови поени за Волер, 37-53, расте предноста. Расте предноста на Приштина, седум поени за Волер вкупно. Пековиќ, Божовиќ, Пековиќ одличен на стартот, меѓутоа потоа се стиши некако, одсутен во втората четвртина, има лична. Аземи Едмонд, капитенот на гостите. Топка од страна за Кожух, Божовиќ, кога тој излезе од рекетот. Јасно е како притискаат гостите во дефанзивата. Караџовски ќе се обиде да го врати својот тим во игра. Капитенот, првите поени, 40-53. Првите поени од зад линијата за 6,75 за Караџовски. Односно, втора тројка, простете, имаше една во првото полувреме. Сега одличен и во дефанзивата. Вкупно осум поени за Караџовски. Со оваа Киеза или Киежа, како сакате, литванецот прецизен, одлично up and under пивотира. Плюс 15 повторно за Приштина. Караџовски. Караџовски, одлично додавање за Божовиќ, овој вади за Мираковски. Мираковски, нема тројка. Волер. Џонс. Фаулиран. Караџовски. Негова втора лична. Три има Дефолт. Киежа. Мазреку, па Џонс. Мираковски е до Џонс, Џонс бега, вади за Киежа, овој за Аземи, Аземи непрецизен. Дефолт. Мираковски. Пековиќ. Божовиќ. Дистрибуција на топката до Божовиќ, до позицијата на која што во првото полувреме беа најопасни домашните кошаркари. Мираковски, Караџовски, Пековиќ. Има тројка, има тројка, трета. Две тројки во второто полувреме за домаќините, 43-55. Кежа. Мазреку против Божовиќ. Со елементи на чекори. Аземи кон Кежа. Овој за два, прецизен на истекот на нападот. Сѐ им оди од рака на гостите, имаат преку 60% реализација од поле. За два, 50%, за три, преку 70. Мираковски. Одлично Кежа пресече напад, пресече додавање. Волер, Џонс, Џонс, нема кош, но ќе има две слободни. Лична прави Пековиќ, втора. Мијајловиќ на местото на Мираковски во игра. Без разлика на кој чекор е направена личната, тргна кон кошот Џонс. Нема две слободни, значи претходно бил направен фаулот. Волер. Волер за три. Промашува. Скок за Божовиќ. Мора да се искористи овој момент да се намали оваа предност. Дефолт решава за два. Серија сега 5-0 на Кожух, 45-57. Джонс. Се отвора Уолер. Уолер против Караџовски, избега Уолер, прецизен за два. 45-59. Божовиќ има шанса да постигне поени. Фаулиран пред да шутне. Со буџет од околу 2 милиона евра, од она што кружи низ кошаркарските кулоари, екипата на Приштина се обидува да создаде и создава колку-толку респектабилна екипа, барем за регионот, за ова натпреварување во кое што учествува. Трета лична за Мазреку. Уесен ќе влезе во игра со број 14. Бекап центарот на Сигал Приштина. Меѓутоа, во првото полувреме не се почувствува разлика во играта кога Уесен го замени Мазреку. Сега Божовиќ. Божовиќ. Мијајловиќ, мора се шутира. Караџовски му избега топката од рацете, истече нападот, немаше посет за Сигал, топка за гостинската екипа. Никако да спуштат под 12 на едноцифрена негатива. Домаќините го одржуваат ова двоцифрено водство, водство кое што сега е плюс 14 гостите. Некаде на средината сме на третиот период. Џонс. Одлично пивотира Киежа против двајца, изблокиран сепак од Дуфолт, без лична. Пековиќ за Караџовски, одземена му е топката, но напад за Кожух. Уште 20 секунди. Успеа да стигнат до противничкиот кош, не и до позиција за шут домаќините. Едмонта земи. Пековиќ. Мијајловиќ. Караџовски. Дуфол за два, згазна и до длабоко во полето. Прецизен е, 47-59 за Дуфолт, ова е седми поен. Аземи. Уолер. Караџовски добар во дефанзивата, Уесен вади надвор, Џонс за три, има тројка. Веќе 10-та тројка од 13 обиди. Пред фактите и боговите молчат, 47-62. Пековиќ. Дуфолт. Караџовски за три. Враќа. Враќа Димитар Караџовски. Трета тројка во три обида. 11 поени. Уолер, нема кош. Божовиќ, Пековиќ, Караџовски. Божовиќ, Мијајловиќ, Мијајловиќ. Мијајловиќ ја собра одбраната, вади надвор. Караџовски успеа да влезе во зоната на Приштина и да изнуди лична. Трета е оваа лична за Уолер. Весели со број 8 е во игра. И со број 11 Бериша. Не отстапува од својата стратегија, по двајца кошаркари да менува Чабадак. Замена и во составот на Србиновски, на местото на Пековиќ влегува Филиповиќ. Мијајловиќ. Мијајловиќ за два, прецизен. 52-62. Еве серија на Кожух која што ветува, 7 поени се анулирани. Од она највисоко плюс 17 водство на Приштина. Бериша. Уесон, Бериша, 2 поена. 52-64. Караџовски. Божовиќ, Караџовски. Караџовски за Дуфолт, овој за три, нема кош, скок за Џонс. Бериша не казнува, но има офанзивен скок за Киежа. Бериша уште еднаш, два пати по ред промашува. Филиповиќ, Караџовски. Караџовски, нема тројка. Нема ниту напад за Кожух. Весели, Весели за три. Тајм-аут, Србиновски. 12-та тројка во 17 обиди. Преку 66% реализација, 70 скоро. Вместо осум. Слушај. Е, и слушај, бе. Слушај, бре! Петка за Божо. Значи, петка за Божо. Еј. И движи се, немој да стоите, они да помагаат, вие да стоите. Они собираат, само напред добар спейсинг, нека искочи пасот, па пас, пас иде. Дајте да одбраниме нешто. Ајде, бе, ајде, ајде. Не скокаме, никој не скока, јеботе. Миге, иди за, ова. Мичо, иди за Караџа. Ај, скокни треба, ајде. Ги моли своите кошаркари Маријан Србиновски во текот на целиот натпревар да играат цврсто во одбраната, да се собираат побрзо, да помагаат, да си помагаат едни на други во преземањата. Не функционира дефанзивата на Кожух и затоа оваа разлика е плюс 15, 52-67 на 2:31 до крајот на третиот период, период по кој што нема враќање. Ако вака влезат со ваква негатива во последната четвртина, домашните кошаркари, ќе биде многу тешко во финалните 10 минути да се изборат за поволен резултат. Мијајловиќ, Пековиќ, Мијајловиќ за три. Мијајловиќ прецизен. 55-67. Џонс. Лична Мијајловиќ. Прва. Трета е ова за Кожух во третиот период, го исполни бонусот Сигал. Ругова, па Уесон, па Џонс. Бериша чека топка, ја добива. Џонс. Џонс, два. 55-69. Мијајловиќ. Гоцевски. Пековиќ. Нема тројка. Божовиќ. Нема поени. Уесон, па Бериша. Џонс. Ругова, Бериша. Во пик со Уесон, Бериша. Бериша за Уесон, сече Божовиќ. Контра за Мијајловиќ, исфорсира напред Мијајловиќ. Двочекор во ролинг, 57-69. Џонс, Ругова, Уесон против Божовиќ. Одличен е Божовиќ, исфрлен е од игра Уесон, исфорсира овој пат, промашува, топка за Кожух. Замена кај домаќините, Штериов на местото на Божовиќ, ќе мора да го поштеди својот центар број 1 на овој натпревар Маријан Србиновски. Последна минута, една и оние две на паузата, ќе има 3 минути Божовиќ да се одмори. Мијајловиќ. Филиповиќ. Мијајловиќ. Мијајловиќ против Ругова, нема шут за два, во аут Мијајловиќ. Ова е веќе 10-та загубена топка за Кожух во 30 минути игра. Хасани. Последни 30 секунди. Хасани сѐ уште. Бериша. Ругова. Хасани. За два, одлично си создаде позиција, промашува, но ја прифаќа топката. Ова е најболната точка. 10-ти офанзивен скок за тимот на Приштина. 9 секунди. Хасани до крај, непрецизен, но ќе има лична, втора за Мијајловиќ. Хасани прецизен во првиот обид, 57-70. Непрецизен во вториот, но веќе 11-ти скок. Ругова прави чекори. 2 секунди и 7 десетинки за Кожух. Во слична ситуација беа гостите на крајот на првото полувреме, не успеа да реализираат. Да видиме сега домашната екипа. Мијајловиќ, Филиповиќ, мора шутира, нема кош. 57-70 плус 13 предност за Сигал Приштина во натпреварот од седмото коло во Бивол Балканската лига, плус 13 на крајот на третиот период. Не е толку голема разликата во квалитет колку што е во играта и во реализацијата на овој натпревар по првите 30 минути. Меѓутоа, овие поени, оваа негатива од 13 е ништо за модерната кошарка. Сѐ што треба да направат домашните кошаркари е да се соземат и да го дадат максимумот во последните, во финалните 10 минути. Пауза од две, па се враќаме со коментар во салата 26 април во Гевгелија. Еве го стартот на финалниот период од првиот натпревар во седмата рунда, рунда во која што Куманово игра на гости кај Левски, утре Печ игра со Теодо, а Галил Гилбоа на 22 јануари игра со Балкан. Првиот напад во последниот период за Приштина, водство од плус 13 за гостите. Обид за два на Весели, Весон не успева по офанзивниот скок и уште еден офанзивен скок. Среќа што промашува, среќа за Кожув. Пековиќ фаулиран. Остана Божовиќ на 12 поени, 11 сега има Пековиќ, по 9 имаат Мијајловиќ, Дифолт и Караџовски. На спротивната страна 17 поени за најдобриот стрелец Дардан Бериша, 10 има Кедрик Џонс, 9 има Уолер, 8 има Весели, 4 Ругова, 6 има Кежа, литванецот во составот на екипата од Приштина. Пековиќ за три, 14 поени за Миладин Пековиќ. Четврта тројка во седмиот обид за Србинот. 60-70. Полесно се дише, но мора да се одбрани. Бериша, до него е Штериов. Бериша одлично сопрен, нема офанзивен скок, топка за Приштина, но истече времето за напад, значи топка за Кожух. Во последното коло Кожух загуби дома од Галил Гилбоа 65-72. Приштина славеше против Печ 72-70. Два пораза од Кожух, едниот од Галил Гилбоа, а другиот од Балкан, двата на домашен терен. Два пораза за гостите од Приштина, од Крајова неочекувано на домашен терен и на гости кај Галил Гилбоа. Славеше во првото коло против Куманово во Македонија, Сигал со 89-78 и ја покажа сета своја сила што ја има овој за овие услови богат и финансиски и играчки богат тим на Сигал Приштина. Бараат судиите да биде отстранет некој од гледачите. Црногорска тројка на паркетот ја дели правдата: Јокиќ, Кољеншиќ и Калуџеровиќ. Макревски е делегат. Продолжува натпреварот. Пековиќ. Дуфолд. Филиповиќ. Лична грешка. Уесон. Две слободни. За Уесон, трета. 61-70 по подолго време, скоро 13 минути спуштено на едноцифрена предност за гостите, 62-70. Бериша па Џонс, Кежа, Уолер, Џонс. Уолер. Затворен Уолер, Кежа, мора да се шутира, истекува нападот, пресечена топка, одличен Штериов, рака подадена во линија на додавање. Вака требаше да се игра од стартот. Играа добро во првите 5 минути домашните кошаркари, меѓутоа потоа не видовме ништо од препознатливата одбрана што ја бара Србиновски од нив. Филиповиќ, Мираковски, нема тројка. Уолер. Џонс. Зона на Кожух. Зона се разбива со шут, тоа одлично им одеше досега на гостите. Успева да ја разниша Џонс, меѓутоа не до крај да поентира. Филиповиќ, Филиповиќ ќе оди до крај со десна послабата рака. Штериов се бори, не успева да се избори за офанзивен скок. Џонс во еден здив поминува преку целиот паркет, прецизен е Џонс. Само 7, меѓутоа витални поени за Џонс, 62-72. Витални се разбира за тимот на Сигал. Кендрик Џонс. Лична грешка, број 13, Кежа. Еве го и знамето на домашната навивачка група, на она една единствена трибина. Филиповиќ, Мираковски, уште еднаш и уште еднаш непрецизен. Веќе четврти негов обид од оваа позиција, непрецизен. Волер се избори за напад за неговата екипа. Џонс. Уолер. Џонс. Бериша. Филиповиќ се бори. Филиповиќ и Бериша. Џонс на крајот. 2 секунди. Една. Џонс губи топка. Истече нападот. Истече нападот. Контра за Кожух. За три, Мијајловиќ нема тројка, Пековиќ нема скок. Уесон прифаќа во офсајд Уолер. Фаулиран, неспортска, така е. Играше на противникот, а не на топка Мијајловиќ. Коректна одлука од судиите. Со двете раце преку гостинскиот кошаркар, погледнете. Антабија Уолер, 9 поени, останува на 9. Две и страна е казната за неспортска. За Мијајловиќ тоа е трета лична. Еднаш прецизен, еве 10 и за овој американец. Џонс. Тој постигна 12 вкупно, 7 во второто полувреме. Џонс првпат во ваква улога на овој натпревар, тачдаун додавање, меѓутоа нема за кого. За Србиновски, 62-73. 5:51 до крајот на овој натпревар. Мијајловиќ. Пековиќ! Нема тројка. Кијажа скок, лична Штериов. Трета. По три лични, Штериов и Мијајловиќ. Се враќа во игра со број 11, Слободан Божовиќ, 12 поени, 6 од 7 од поле, 86% реализација, сите поени за два. Има една загубена топка, но и две украдени топки. Божовиќ вкупно четири скокови во досегашниот тек од натпреварот. Бериша, нема крај на неговата серија. Веќе шеста негова тројка. 20 поени. Пековиќ фаулиран. Кошот мора да важи. Два шанса за три. Лична грешка, број 10. Антабија Уолер, четврта лична. Првиот што е загрозен на овој натпревар со фаулите, меѓутоа има уште само 5 минути до крајот и 10 секунди. Го одработи своето американецот, а го одработува своето Пековиќ, Миладин Пековиќ, 15 поени. Џонс фаулиран од Караџовски. За Караџовски ова е трета. За Кожух е трета во последниот период оваа лична грешка. Уште една до исполнување на бонусот. Бериша. Несопирлив на овој меч. Шест тројки од девет обида. Сега губи топка. Пековиќ за Караџовски. Мијајловиќ нема шут за три. И сега ќе мора позиционен напад да се игра. Караџовски. Дуфолт проаѓа одлично. прекрасно го проигра Божовиќ, први поени за него во последниот период, вкупно 14, 67, 76 со овие два поена на Божовиќ, одлично и несебично Дуфолт проигра во срцето на противничкиот рекет. Ова е тајм-аут за гостите. Ќе слушаме повторно англиски со турски нагласок. Play 3-2 zone, we will play like this. Dardan here, Baller here. Okay. Yeja here, Zelly here. You will get this middleman in front of you, the short guy. We play like horns, okay? Now, Jones attack. Jones attack. Dardan, you step up little bit. Okay. We can make this passes. Zelly, roll hard under the basket. Also, watch these passes, okay? Watch these passes. We must make penetrate pass. And watch the time. Watch the time. Ете таа пенетрација што не им е јасна на дел од љубителите на кошарката, кои што будно ги следат коментарите на Македонската телевизија од гостинскиот селектор, од гостинскиот тренер, простете. 67-76, топка ќе биде ова за гостите. Имаат напад, но имаат одлична серија домаќините. Џонс. Сѐ уште Џонс. Уолер. Киеша, одлично додавање, нема ли тука лична? Нема од Караџовски, велат судиите, остана Џонс да лежи под противничкиот кош, 4 на 5, и не ја користат оваа ситуација домашните кошаркари, додека да се соземат, се врати Џонс во став, комплетен е гардот на Приштина. Мијајловиќ, Пековиќ, нема шут за три, Пековиќ оди за два, прецизен. 69-76. 3:55 до крајот на овој натпревар, се враќа Кожух во игра. Џонс. Караџовски е пред Џонс, Бериша. Киеша. Уолер, Уолер се извлекува за три, нема тројка, скок за Божовиќ. Мијајловиќ мора да се круни со оваа добра игра сега со кош. Лична. Ако е од Уолер, тогаш е петта. Да. Не, техничка. Техничка затоа што се обиде да изнуди лична во напад. Како и да е, ќе оди на клупата, има пет, еве го тој момент, имаше контакт сигурно. Меѓутоа, прво беше несериозен контактот, а потоа беше и во оној круг во кој што нема фаул во напад. Не се обиде театрално да изнудува нешто. Уолер сега може да биде дополнително казнет, затоа што се пресметува со рекламните паноа. Прецизен во првото Пековиќ. Непрецизен во второто, останува на 16 поени. Мијајловиќ. Караџовски. Божовиќ. Караџовски. Божовиќ. Мијајловиќ. Пековиќ за три. Преку човек тројка! 73-76, 3:12 до крајот на мечот. Миладин Пековиќ, човек на одлука на овој натпревар. Сѐ уште не е крај, ништо не е завршено, но на овие минус три полесно се дише, уште полесно се игра. 3:12 во серија е Кожух. Тајм-аут за гостите. Tempo! We need tempo! And during this set, we should penetrate attack! We should find open guy! Ajde, let's go! Ajde! Најекспонираниот, оној од кого најмногу се бара во составот на Приштина и оној што најдобро се снајде на овој натпревар во составот на Кожув, Џонс и Божовиќ во кадарот, меѓутоа без друго Миладин Пековиќ со број 15, ова се негови минути, ова е негова четвртина, тој е најзаслужниот пред се во офанзивата и секако со одличната тимска дефанзива на Кожув за намалувањето на оние највисоки 17 што ги имаше Сигал во еден дел од овој натпревар во рамките на второто полувреме. Џонс, Уесон, Џонс, Џонс, се обидува сам Џонс, прецизен. Кендрик Џонс, 16 поени, 73-78, на потек е Кожув. Мијајловиќ. Мијајловиќ за Божовиќ, не, за два, непрецизен, штета, многу ефтино продадена топка, прави лична дефолт, сопрена е контрата, четврта лична е ова за Кожув, веќе е исполнет бонусот. Го искористија џокерот домакините, штета, можеше потрпеливо да се игра во претходниот напад, 2:27 до крајот на мечот. Џонс. Кежа. Бериша. Уесон. Нема кош, но има скок за Кежа. Нема ново време, 4 секунди. Џонс! Преку Караџовски. Џонс неверојатен. Уште еднаш преку човек, притиснат од времето, од семафорот за напад. 73-81, 5-0 серија за Приштина во најлошо време, да го чуеме Србиновски. Штета. Караџа, тука, Божо овде. Божо, стани овде, чекај блокада. Спушти за Божо овде. Okay, you are here. After this screen, make screen for him. Божо, крени да играш. Видите овде да има добар спейсинг на 45 у корнер. Watch here, what if your help, just cut. Okay? Еј, нема предавање. Две, имаме. Игор на другаво на 45. Ако Буте се спусти овој, се спушта. Само у ќошек имаш пас за шут. Да, да. Може? Еј, ајде, ајде, ајде. Нема паника. Чекај ми ти. Ајде. 2:07 плус 8 за гостите, напад за Кожув. Потребна е реализација, потребна е гранитна одбрана до крајот на мечот. Овие 127 секунди мора да поминат во знакот на брзите раце на домашните кошаркари, ако сака вице-шампионот на Македонија да се понадева на позитивен скор на овој натпревар. Мијајловиќ. Мијајловиќ, Пековиќ, Мијајловиќ. Во пик со Божовиќ, Мијајловиќ, нема каде, мора брзо да се решава. Мијајловиќ, Бериша е пред него. Мијајловиќ, Мијајловиќ за Божовиќ во срцето на рекетот, додавање, асистенција одлична и одлична реализација на Божовиќ. 16 поени, 75-81. Краде топка Божовиќ, но со лична грешка, велат судиите. Неверојатно. Две слободни. Толку ладнокрвно го прават тоа судиите, човек да им позавиди во некои моменти. Еве го тој момент. Со ладна глава, едноставно фаул. 75-82. Два пати прецизен Џонс. Ваков подарок не се испушта. 21 поен за Џонс. Мијајловиќ. Караџовски. Има време да се стигне оваа негатива. Мијајловиќ, фаулиран. Весели. Прва лична. Меѓутоа ќе има две слободни. 1:26 стои на семафорот за игра. Прецизен е Мијајловиќ, 76-83. Два пати прецизен Мијајловиќ, 77-83. Се стигнува ова, има време, има време. Потребна е добра одбрана. Трапиран Бериша, вади за Чонс. Успешно пренесуваат гостинските кошаркари. Џонс. Уесон, Бериша, 5 секунди за овој напад. Бериша мора да шутира. Три, два, еден. Бериша заглавен, крај на нападот. Истече нападот. Топка за Кожух. 1:02 за игра, 77-83. Мијајловиќ. Србиновски во кадарот. Мијајловиќ. Дуфолт се излекува, бара топка, ја добива. Караџовски, мора да се шутира, мора да се шутира. Не смее да се троши комплетниот напад, треба брза реализација. Мијајловиќ, Мијајловиќ, 8 секунди за овој напад. Дуфолт, нема за три, удар за два, прецизен. 79-83. Само четири негатива. Без малку 40 секунди до крајот на овој натпревар. Бериша мора да се врати назад, Киежа нема лична, затоа што има бонус. И кога веќе нема фаул, ќе го троши времето. Џонс ќе се обиде да шутне. Дуфолт е пред него. Џонс. Џонс, нема кош. Мијајловиќ. Караџовски. Караџовски фаулиран. Фаулиран Димитар Караџовски. Ќе видиме уште еднаш со елементи на чекори, меѓутоа не беше санкциониран. Не можеше да тргне, но добро е, застана со двете нозе, сепак сè е тука чисто. Не пивотираше воопшто Караџовски. Доколку се случеше да крене барем една од двете нозе, ќе беа тоа чекори. Ќе влезе во игра Блерим Мазреку, го заборави на клупата Чабадак, својот најдобар кошаркар по првите три четвртини. 79-83, 16:44 за игра до крајот на мечот. Потребни се две слободни и потоа најверојатно завршница со фаули ако не дојде до украдена топка од страна на домакините. Караџовски засега добар, прецизен во првиот обид, 80-83. Уште еднаш Караџовски. И уште еднаш прецизен, го заврши својот дел од работата. Цврста, цврста е одбраната, мора се фаулира Божовиќ. Божовиќ, потрошени се 3 секунди. 81-83, но Џонс ќе оди на линијата за слободни. Ги погоди претходните две, има 21 поен. И ако ги погоди сега двете, скоро сè ќе биде завршено. Плюс 4 на 8, на 13 секунди за игра. Не е многу, меѓутоа е скоро невозможна мисија. 81-85. 23 поени за Кендрик Џонс. 13 секунди и 67 делови од секундата за Кожух да се бори за победа. Србиновски. Божо, ти си овде. Остин, you are here. Игоре, ти си со лоптом овде. Караџа, ти си тука. Значи, Мичо, радиш блок овде за лечни блок. За Остина, има овој флер скрин за тебе у чоша. Ако има пас код Миче, добро. Божо, ако не, идеш горе, пас код Игора, хендоф и брзо завршава. Има време, многу има. Еј! Еј! После кош, фаулом. После ако даеме кош, фаулом. Немам више тајм-аути. Ајде. Премалку време, преголем предизвик, плюс 4 за Приштина. Ништо не е невозможно во кошарката. Потребна е тројка. Или два, па брз фаул, па милион комбинации со милион непознати. Мијајловиќ. за Божовиќ, Мијајловиќ, Мијајловиќ за два, Мијајловиќ кош. Тајм-аут Чабадак. 83-85. Топка во предно поле. Се разбира, тајм-аут во последните 2 минути. Şey burada, Vladimir, Vladimir. Okay. Jones here, Jones here. Zeli is here. Dardan is here. Okay. Alban, hit the ball. At the same time, Vladimir set screen for Jones. Zeli, this way you will go. This cross pick you will set. Okay, for Dardan. At the same time, he go to corner. Dardan comes up. Pass one of them. They will make foul. Make free throws. Okay. If we make both of them, we don't make foul. Okay. If we make just one, we will make foul. Okay. We don't have any timeout. Ajde, let's go. Минус 2 за Кожух, топка за гостите, 9 секунди и 82 делови од секундата. Без прогнози оставаме да видиме што ќе се случи во последните секунди од овој меч. Весели за Џонс, фаулиран Мијајловиќ, прави фаул, брза лична, мудро. Но Џонс има 23 поени, ги погоди последните четири слободни фрлања во серија. И може ли најдобриот поединец на гостите да биде трагичар на овој меч, меѓутоа потребна е освоена топка и шут за три. Ако сега промаши, а го прави тоа, Пековиќ, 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 фаулиран, Мијајловиќ за три, за два Божовиќ, важи! Кошот мора да важи, кошот мора да важи, кошот мора да важи, кошот мора да важи. Поените на Божовиќ мора да важат. На истекот на времето, но мора да важат. Уште еднаш репетиција. Судбината на овој меч е во рацете на судиите. Спорно, спорно, спорно. Времето и шутот уште еднаш. Еве го моментот. Се слушна сирената кога ја допре топката Божовиќ, но кога ја исфрли. Доаѓаат до коментаторската позиција судиите, не е лошо да ја видиме репетицијата уште неколку пати. Бараме од нашиот режисер Зоран Нефовски да ни го овозможи тоа задоволство. Бараме репетиција на последниот момент. Еве го Пековиќ, еве го Караџовски, Пековиќ. Пековиќ, додавање за Мијајловиќ, шутот на Мијајловиќ и поените не важат. Поените не важат. Поените не важат. Сосема коректна одлука на судијата веднаш. Ова столче не е дел од инвентарот на паркетот и не му е местото тука. Уште веднаш кога ја виде првата репетиција, а од оваа позиција од која што ја видовме заедно, јасно е дека одлуката на судиите е сосема коректна, поените не важат, никој не е виновен за овој пораз на Кожух, освен, се разбира, кошаркарите на Кожух, меѓутоа спортски е да се загуби еден натпревар. Одлична борба прикажаа, фер плеј и домакините и гостите, сосема коректна атмосфера на теренот која што не смее да биде нарушена со ова што се случува со овие испади од трибините. Ја видовме уште еднаш таа репетиција која што јасно покажува дека поените на Божовиќ не важат. 83-85, трет пораз за Кожух. Трет пораз за Кожух во Библ лигата. Ова е петта победа за Сигал Приштина. 83-85. Кај гостите 23 поени за Кендрик Џонс, 20 поени за Дардан Бериша, 23 поени за Миладин Пековиќ, 13 за Мијајловиќ, по 11 за Караџовски и за Дуфолт. Почитувани гледачи, тука е крајот на овој пренос. Повеќе во спортските вести, се разбира, следете ја богатата понуда на Македонската телевизија. Пријатно од Гевгелија.